Добри ден на подкастот Зборувај македонски. Јас сум Марија и ти помагам подобро да го зборуваш македонскиот јазик. Во ова подкаст епизода ќе зборувам за моето искуство при учење на странски јазици. Ако ме пратиш веќе подолго време, може би и знаеш дека зборувам 6 јазика, а од тоа 4 јазика користам на дневно ниво. Искрено да ти кажа дека никогаш не сум се доверувала за учење на странски јазици. Тие некако во мојот живот влегла сосема спонтано и без план. Многу подоцна сватив колку големо значење имаат во мојот живот и колку ми имаат помогнато. А секогаш кога ќе почнем да изучувам некој нов јазик од почеток, бев многу ентузијастична и си велев колку е добар овој почеток. Колку е добро ова чувство кога почнувам да учам нов јазик. Уште една можност да бидам подобра верзија од вчера. Уште една можност да запознам нова култура и нов начин на живење. Знам дека некои од вас кои ме слушаат и не се толку големи ентузијасти за учење на странски јазик или може би го учат јазикот затоа што им треба за работа или се најдени во една ситуација која бара од нив да го знаат тој јазик. Тоа е сосема нормално и тоа секако го почитувам. Не сите сакаат да учат и усовршуваат јазици. Некого повеќе го интересира спорт или уметност. Познавам луѓе кои би спортувале по цел ден или би сликале слика, но јазици не би учеле сигурно. Во оваа епизода сакам да ти го приближам моето искуство во изучување на странски јазици, што е што сум го научила на патот и како моето искуство и моите грешки можат да ти помогнат и да ги примениш во твоето усовршување на македонскиот јазик. Мојот мајчин јазик е македонскиот, а бидејќи сум од Куманово, тоа е еден град на северот на Македонија. Исто така го зборувам кумановскиот дијалект. Кумановскиот дијалект е една мешавина од македонскиот и српскиот јазик. Исто така акцентот е многу поинаков отколку македонскиот, во македонскиот јазик. И кога ќе сретнеш некој од Куманово и ќе слушнеш како зборува, можеби ќе помислиш дека воопшто не се наоѓаш во Македонија. Кумановскиот дијалект има примерно доста изрази и зборови од српскиот, бидејќи градот се наоѓа на самата граница со Србија и едноставно тој јазик од жива материја влијание секако дека постои. Дури и акцентот е поинаков од македонскиот. Истиот збор поинако се акцентира кога сакаш да го кажеш на македонски или на кумановски. Ова е сосема нормално поради природното мешање на луѓето и комуникацијата на луѓето на овие два јазика. Тоа е одликата на пограничните градови, да имаат влијание од државата со која се граничат, а секако дека тоа влијае и на зборовите, и на јазикот, и на изговорот, и на акцентот, и така натаму. Но она што сакам да ти кажам дека и покрај влијанието секогаш сум се трудела да го усовршувам мојот македонски. Најголема трансформација ми се има случајно кога почнав да студирам. Мојот факултет се наоѓа во Скопје. И таму секој ден бев во можност да го зборувам македонскиот јазик и со часови да го усовршувам уште повеќе. Прв странски јазик кој го имам изучувано е англискиот, кој го почнав да го учам уште од прво оделение од 7 години, па се до втора година средно образование, средно училиште. Тоа можам да кажам не само на официјалното учење на јазикот, но што сакам тога да го потенцирам е дека од прва година средно образование јас секој ден свесно или несвесно сум во контакт со англискиот јазик. И ден денеска го изучувам, усовршувам, читам, пишувам, зборувам и се трудам секако да бидам подобра во мојот англиски. Тоа е вкупно 24 години. Што е она што најмногу ми има помогнато кој англискиот јазик е слушањето и гледање на серии и филмови со англиски титул.
Во средно училиште, кога ќе ги завршев моите училишни обврски, ќе се пуштав серија и филм како еден начин на опуштање. Јас сум личност кој повеќе преферира серии, не филмови толку. Се сеќавам дека одгледав целата серија на How I Met Your Mother. Мислам дека има 6 или 7 сезони. Gossip Girl. Исто така, во тој момент кога јас бев средно образование, излегуваа новите епизоди и ето тоа со титлави на англиски. Ако не се слушнала за овие серии, слободно можете ги изгуглаш и најдеш. Се сеќавам како да беше вчера кога со часови чекав да ми се даунлодираат епизодите, тогаш на тој начин можевме да ги гледаме. Не беше така се достапно го денес. Но она што навистина ми помогна беше зборувањето на англиски. Тогаш често бев дел од младинските размени или youth exchanges, кои беа финансирани во тоа време од Европската комисија. И секогаш ја користев можноста да зборувам на англиски. На овој начин многу ми се зголеми самодовербата и многу бев слободна да започнам разговор, да водам разговор и активно да учествувам во секој разговор. Втор странски јазик кој го имам учено е францускиот. Него почнав да го изучувам од 6-то одделение во основно училиште, а поинтензивно во средно училиште, бидејќи бев дел од билингвалното одделение на француски јазик во гимназијата Гуцедалче. Можам да заокружам дека вкупно го имам учено овој јазик едно 7 години. Во Македонија постојат неколку средни училишта кои се билингвални. Тоа значи дека дел од наставата се одвива на некој странски јазик. Во гимназијата во Куманово тоа беше францускиот јазик. Во моментот не знам како е, дали се уште имаат продолжено со тој проект. Но во некои градови постојат и билингвални одделенија на англиски јазик. Во врска со францускиот многу потешко ми одеше усовршувањето отколку со англискиот. И тука се трудев колку можев повеќе да зборувам на француски, кога за тоа имав можност да го усовршувам јазикот. Уште една работа која сакам да ја кажам, дека сите ученици кои беа дел од оваа паралелка има можност да полагаат познавање на предмети на француски јазик и со положениот испит може слободно да аплицираат на факултети во било која франкофонска земја. Трети странски јазик кој го учев ми италијанскиот. Го имам изучувано на приватни часови и ги поминав сите нивоа за 4 години. Тоа е курс за возрастни, каде што 2 нивоа се поминуваат, да кажем 2 години се поминуваат за една. Тој курс трае 4 години, колку и предвидено да трае. И него, италијанскиот јазик, денес знам подобро и потечно да го зборувам отколку францускиот, иако го има учено само 4 години. Но во продолжение ќе ти кажам и зошто е тоа така. Италијанскиот јазик почнав да го изучувам сосема случајно. Воопшто без некаков план или агенда. Сестра ми и јас тогаш одевме во едно училиште за странски јазици да го учиме англискиот јазик. И тие нудеа можност трет член од семејството да може бесплатно да го учи англискиот. И како никој од семејството не можеше да ја прифати таа врска, мене ми предложија да земам да учам уште еден странски јазик. Јас искрено сакав да запишам шпански, бидејќи го знаев помалку, но таму ми кажа дека има само група за италијански. И јас го прифатив тоа. Бев 7 одделение, се сеќавам и си кажав, покрај училиштето и сите нешколски активности, имам време во неделата за учење на уште еден странски јазик, па зошто да не? И ете, така го почнав учењето и го завршив. Италијанскиот има иста основа како и францускиот, но е многу полесен и за учење и за совладување од причина што правилата за читање се поинакви. И многу полесно оди. Зошто знам подобро да го зборувам италијанскиот јазик отколку францускиот е затоа што го имам зборувано.
Во средно училиште исто така бев дел од еден проект каде доаѓаа ученици од Италија и ние учениците од нашето училиште бевме домаќини. Тие неколку дена со нив зборувавме само на италијански и тогаш приметив како секој ден подобро потечно го зборувам јазикот. Секако и на младинските размени кои претходно ги споменував, се трудев да зборувам на италијански. Четврт странски јазик ми е шпанскиот и тоа можам да кажам дека всушност е дијалектот кој се зборува во Јужна Америка, односно латино. Овој јазик не знам колку години го имам изучувано, бидејќи го имам учено со гледање на серии, несвесно користење на природниот начин на изучување на јазици. Како и голем дел девојчињата во Македонија, и јас го научив шпанскиот јазик со гледање на серии. Може би за некого неверојатно, но сигурно можем да кажем вистините. Кога одев во основно училиште во Македонија, се пуштаа шпански серии со титул на македонски или на српски јазик. Мене многу ми беа интересни действијата во сериите, што несвесно поминував и неколку часови гледајќи една серија. Јас дури не бев свесна колку добро го знам шпанскиот јазик, се додека не се најдов во присуство на говорници на шпански јазик. На тие младински размени, кои често ги споменував, беа и доста младинци од Шпанија. И така несвесно кога ги слушав што зборуваат меѓу себе, сватив колку добро го познавам јазикот. А уште повеќе се изненадив кога почнав да комуницирам со нив. Можам да кажам дека бев многу опуштена кога почнав да зборувам на шпански, бидејќи не чувствував никаков товар дека морам да зборувам совршено. А зборовите како сами да ми излегува од главата и од устата. Бев многу среќна и можам да зборувам уште еден странски јазик кој го имам научено, но сосема несвесно. Петиот странски јазик кој го имам учено е српскиот. А него го имам научено како комбинација на природниот начин учење на јазикот и учење на граматички правила кои не постојат или сосема се поинакви отколку во македонскиот јазик. Овој јазик го имам учено вкупно 7 години. Ислам се уште го усовршувам секако. Кога се преселив во Србија, донесов одлука дека сакам побрзо да се интегрирам во општеството. Но за да побрзо се интегрирам, сватив дека морам да научам да го зборувам српскиот јазик. А почнав да ги применувам сите оние техники кои ги набројував претходно и кои ги користев при изучување на резултат на другите јазици. Она што можам да кажам дека се чувствував, дека се движам како Божа, толку споро и толку не чувствував дека имам резултати на мојот пат. Споро и многу споро. И она што се одлучив во тој момент е да поберам поддршка и помош. Зборувањето и разбирањето добро ми одеа, но најголема мака од сите работи ми правеа падежите. Како поим, ми беа скоро непознати. Бидејќи во македонскиот јазик не постојат падежи. Јас како поим ги имам средното само при изучување на латинскиот јазик во 3-та година средно и само знам како се викаат, а сега како се функционално употребуваат во една реченица и што треба да се каже и што треба да се додаде, да се промени, тоа воопшто не го знаев. Се научив додека да дознам како се користат. Но малку по малку, со грешки, со учење, и тоа го совладав. Многу мина ќе кажат, но како сега ти треба да го учиш и изучуваш српскиот јазик, кога учен ти е македонскиот. Тие се скоро па исти, но многу пати го имам слушна тоа. Едно ќе ти кажам дека тоа може да го кажат само оние луѓе кои го немаат ова искуство на учење на овие два јазика. Кога дојдов во Србија, и јас мислев дека го знам српскиот јазик, но не беше така.
После некое време видов дека ми треба помош да можам самостојно и без проблем да го зборувам српскиот јазик. После помошта можам да кажам дека го зборувам српскиот јазик како изворните говорници. Ќе ти кажам дека мене многу ми помогна што мене многу ми помогна подобро да го зборувам јазиков, а тоа е мојот отворен ум за учење. Кога барав помош и поддршка, бев подготвена истата да ја примам. Не се лутев на менторот кога ми укажуваше на грешките и на работите кои треба да ги променам. Знам дека ова ти звучи чудно, но многу луѓе на Балканот прифаќаат помош, а особено жените, мислат дека се можат сами, можеби и можат. Но поентата на животот не е да се мачиме и да покажуваме колку многу се жртвуваме, туку да уживаме и да прифатиме помош. А доколку сакаш јас да ти помогнам со лесно да го зборуваш македонскиот јазик, кликни на линкот кој се наоѓа во описот на оваа епизода и закажи ја твојата бесплатна консултација. Многу се радувам да те запознавам и те поздравувам до следното слушање.